Првин, Еврокомпозит, со цел да може да се одржи стандардот на вработените кои што работат таму, државата во текот на сите изминати години го помага нивното работење. Таа компанија има договор за производство со одредени добавувачи кои што практично ја управуваа компанијата. А она што владата го прави, беа анализи на ниво на ресорни министерства, кои што беа разгледани од страна на Комисијата за економски систем. Вие знаете дека таму се работи за производство на воена опрема. Ние сме НАТО држава и во согласно со процедурите, секако дека ќе се влезе во одреден процес на реструктурирање на фабриката и на изнаоѓање на стратешки инвеститор. Тоа сепак ќе зависи од инвеститорите кои што ќе се појават, од нивните планови и од можноста тоа производство кое што ќе го прават тука да може да го пласираат на најсоодветен начин. А штом ќе има одредени резултати во однос на процесот, први ќе бидат нормално информирани вработените и менаџментот во Еврокомпозит, а секако и граѓаните на Прилеп, бидејќи фабриката се наоѓа тука.